Бегалец од Драган Даравелски е уапсен на граничниот премин Табановц. Според информациите на Канал 5, Даравелски сам влегол во државата, а го апселе препадници од Интерпол пре пасошка контрола. Поранешниот директор на Царинската управа се бараше со меѓународна потерница за извршување на 7 годишна затворска казна, донесена во 2007 година во негово отсутство. По приведувањето, службениците го спроведоа Даравелски во затвор. Драган Даравелски од денеска е во затвор. Тој попладнаво беше донесен во затворот Идризово, откако беше уапсен на граничниот премин Табановце при влез во земјава. Но дали и колку време Даравелски ќе биде зад решетки, засега е нејасно, бидејќи според кривичниот законник, извршувањето на казната веќе е застарено. Имено според членот 109 од кривичниот законник, ако поинаку не е определено, изречена казна не може да се изврши. Кога ќе поминат 10 години од осуда на затвор над 5 години, како што е во случајот со Даравелски. 7 годишната затворска казна во 2007-та на Даравелски му беше пресудена во отсутство поради неговото бегство во Србија. Според пресудата, тој е злоупотребил функцијата директор на Царина и го оштетил буџетот за 2,5 милиони евра. Во 2014 година, пак кривичниот суд на Даравелски му издаде гаранција дека ќе му овозможи повторно судење, доколку тој лично го побара тоа. Даравелски во 2016 година беше уапсен во Белград по потерница од македонските власти, но тогаш српските власти не го екстрадираа, бидејќи имал српско државјанство. Инако последното барање за екстрадиција на Даравелски, Министерството за правда го има испратено во 2020 година. Од правда за Канал 5 велат дека досега немале добиено повратен одговор од Србија.